Илјуша. Како си? Кога стигна од Германија? О, Колку помина по пат? Точно денес пет недели. Пет недели? А, така. Јас со ти имав некои работи, не можев да те видам. Да, ну, што да правиме? Сега пак во фармата ќе работиш, а? Ја. Но, денес е Битола. Денес Битола јајце ќе носиш. Така. Треба. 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 Да сработам и ќе ти ја вратам. Добро, хајде. Ето така, ајде секој. Пријатно. Пријатно. Добар човек и услужува секогаш. Ајде. Hast du richtig sortiert? Ja, glaube ja, man weiß nicht. Du noch mal kontrollieren oder nicht? Was du glaubst, ey. Ja, das ist so schwer, mir alles sicher sorgen. Ja, ja. Brauchen du noch mal sortieren. Eins, zwei, drei. Ja, wie gesagt, stimmt, weiß ich. Ja, ja. 3, 6, 9, 12, 11, 16, 17, 18, 19, 25, 32. Скршени една. Скршени една. Една домаќица ќе земе. А, ја. Една. Таму 23 имаш кај Кита Угорски. Не, 21, две и каде. Aber erzähl mir so Quatsch. Ja, ich weiß, was läuft. Denkst du, war ich jetzt 3 Wochen nicht hier, dann kannst du Hosen anziehen. Verdammt nochmal. Scheiß doch was drauf. So, jetzt habe ich keine Zeit mehr. Dann muss ich sehen, dass ich wegkomme. Како прв пат пред 17 години јас појдов на привремена работа во странство, Германија. Ме испратија од тука преку Заводот што е за запослување и се вработив во фабрика за метал. И ние таму се осеќаме како појдени, како не знам јас како да кажам, за едно извесно време ни беше премногу тешко. Оти си оставив тука дете од 4 години, го дадов под старателство. Поради татко му не се интересираше, си замина во Германија. И порано јас бев тука, лежев на терет на општината. Па зошто мене да ми плаќа социјални грижи, кога можам, ко сум млада, да заработам некој динар? Тоа самата не си го дозволив. Прибидејќи сум способна за работа. После работав таму 5 години и појдов и преку друга фабрика да работам, за две смени работев. Поради на синот да му заработам, куќа да му запечалам. И после ќе си дојдеме тука, стварно, кој ќе си дојдеме како во нашата татковина, за еден месец што ќе си дојдеме, тоа ми беше за мене премногу пријатно. Ако не можев да појдам или Охрид или претор негде, ќе појдев овде баре по нивјето, на сабајле тој ваздух што го дишев јаска, тоа ми беше за мене едно најголемо богатство. Ja, јас сум Герд Гросер, Германец, моје роден место из Бреслау, aber сега од Jalta конференца паја на Полска. Und после јас живи Люденscheid, блиско кај Дортмунд. Има таму една мали печатница со четири души. Und на 74-та година тогаш е многу кризи со работница луѓе. Јас викни со жени со помош на Вича, може стигнеме со работа. Така јас де најде моја жена Бенка. После се запознав со другаро, овде сега сопруго што е мој, Герхард. И тој ни носеше на пет-шест души работа, работеме и ние прекувремено од фабриката негова. После оттука, ко си дојдов, ми кажаа другарките, рече, тој се разведе со жена му због деца и не прашваше дали си стварно остаена. Оти тие нема, не бркаме ни авантури, беме појдени порано за работа. После се разбрам еднаш, му кажав, јас имам син, за сина ми морам да работам. Дури да ги извам на еден пат, да стори 18 години или 20, да го школовам, па после самиот што сака нека прави. Ако сака, нека ме поштова ко мајка, ако не, не. Не мора се силу му бајна не бидва нигде. И сопругот што ми е Герхард, прво и прво јас го прашав за детето. Ако ми го гледаш детето, земи ме мене. Ако не го гледаш детето, џабе, тогаш ќе немаме ние никаква љубов во бракот. И тој тогаш ми рече, гревото е, за едно дете, вика, морам јас прво да ти го гледам детето, ти каква мајка ќе бидеш, ако секоја вечер ќе седнеме, ти ќе плачеш, детево шо ми прави. Како прво ние одко решиме со него оти за да се земиме, му писав на татко ми и на мајка ми писмо, му реков, ќе дојдиме со шефо кај што работам јас, малце да види Југославија како е, што е. Два пати дојдовме и после ми беше незгодно да му кажам на татко ми, а со него прошетаме таму, ваму, Кисела Вода, беме во Охрид, Претор, Билјан Извори, таму, ваму, му се допадна доста и клима и све тука. Како било се, токај да кажам и јас. И после, по едно извесно време на татко ми му пуштив па писмо, му викам, сака да ме земи овој Германец и детево ќе ми го земи да склопиме брак. Татко ми ми даде изин, оти како родители не ми беше згодно да не му кажам после да не ми дадат изин. Сестра ми одеше со зет ми кратко време и така се засакаја и се зедоа. Ние према тоа знаевме сите дека сестра ми ќе се мажи за Германец. Имаше желба да се мажи за него и се мажи. Ja, се жениме und на 74. година се жениме. После 3-4 години жена ми стана болна Германија. Јас мислив што направиме. Оди на доктор, на специјалист, на специјалклиник, aber на сите места исто справа, клима на жена не бенди за Германија, од многу влажа. Јас мислив, што дојдеме тука на гости, Југославија, Македонија, клима, луѓе ми бенди са, мислиме, дојдеме тука. И одко се зеломе со него, 2-3 години не ми беше така згодно од здравјето. После ме пуште со детево, си имаме и дете. Франко ни беше во 74-та роден. Дојдов тука, 6 месеци седеме цело лето. Во цело време не појдов ни еднаш на лекар. А таму требаше да одам секој ден на масажи, со таблети, и тоа не е живот. И од време на време мораше да се укочам, да се фатам. Јас се таму продала und направиме тука куќа, фарма, сакаме тука да живи. И после си дојдоме, оттука изваиме документи за да се венчаме таму, не можеме да појдеме, само за една буква не вратија два пати. И дедебалци тука си склопиме после брак, си дојдоме овде Југославија, брак склопиме. После, ево, стекнеме уште две дечиња со него. До сега си живеиме добро, кавги немаме. Е, сега како луѓе, може и секој да настани и смеа, и шала, може пак и кавга понекогаш, секој луѓе се дешава. Не е интересантен животот ако нема нешто да се расправија. Или Германија се такви календар, штампа, пиво етикете, лимонаден етикете, oder рекламе, Еден кляне капсур, се прецизна работа. А печатница е се многу технологии. Јас, печатница што ја си држи Германија, не вели луѓе, тој се тука, ама јас мисли прва, од јас не знае македонски зборува. Треба печатница да држи, треба многу граматика. Без граматика не може печатница да држи. Ако јас сум специјалист од печатница, не знам ништо од земјоделски работа, ама со книги, јас купи Германија книги, учи, und така дојде. Видите, први време јас има многу, многу проблеми со зборува. Не знае македонски, само со жена, ако треба на град oder ништо да направи, мора само со жена, со долмач, ништо не разбира. Ама после сега јас може, добро ми е граматикно треба, ама се разбира со луѓе. Ја, што? Добро, јас знам, чувствувам како мене што ми беше тешко во Германија, така и него тука. А главно луѓе од тука го се љубезни, го привлекоја како за добар човек. Сега некој па може има и за лошо да го свати. Сите прсти не се токму и сите луѓе не се исто. Како ние што беме Германија, така тие тука. А некои ќе речат, кои ќе појдат во странство, само таму се живи. И таму не паѓа, како што кажува тој, печени кокошки од таван, вика. И таму треба работа, со две десни раце сегде може да се сработи, ама со две леви нигде. И тоа може. Кога јас сум можела да постигнам до толку, сега може не многу, ама откако што бев загрозена, прилично постигнавме нешто. Ние со Геа живееме као браќа. И чекаме со Геа да се подпре времето за житото, многу ни е добра росата. И му велам на Геа: Геа, сега оваа година ќе имаме големо жито, ќе имаме ако заврне. Нивите се многу убави. Стоката досега е здрава и жива. И така се бориме за сите да се снабдиме и со жито, и со млеко, и со све. И другите селани, сите работат, трчат, садат домати, чинат, бостан садат. Тие мислат многу добро и Геат многу добро донесе во селото и тие земат пример од Геат и како се држала стока и како се правела фарма. А до тога ние дури да доеше Геат не знаеме што тоа фарма, само слушаме фарма, не знаеме тоа фарма. И Геат така направи фарма и сите се чудат луѓето, не само Трап, и селата Дедевалци, Будаково, Добрушево, Радобор, и сите се чудат со Геат како спечале човекот и како направи во селото Трап. А не можеле некои здрави, прави, со работна снага, сегде се пристигнува. И вика, на секој сака да му помогни, ама ако е од некоја мака. А од удзор некој има ги мрзи, не работат, па не може никој да му докажи. Не само појди Германија, Германија се живее, Австралија се живее. Јас не знам како сметаа луѓе, со какво лице се враќаа во нашата земја. Тоа ни е татковина. Денес сме таму, утре ќе не збрка. Јас како мал прв пат на 12 години го запознав татко ми, кој иако не беше мој прав татко, јас го прифатив многу добро, а исто тој ме прифати подобро него мој прав татко. Така постепено, уште од мал јас навикнав на германска дисциплина, неговата работа и тоа што многу ми се допаѓаше. И со самото работење ние добро напредувавме со изградбата на куќата и со обработка на земјиштето, јас многу добро прифатив таа работа. Така да постепено се повеќе и повеќе растеше нашата љубов кон работата. И така да ден денес ние секаде заеднички работиме. Така татко ми не оди никаде без мене, како и јас без него. Ние многу добро се сопаѓаме и се сложуваме во работата. А исто така и со негова стручна помош и моја стручна помош ние многу добро соработуваме. При таа соработка, еве го и помалиот брат исто така соработува, така што идни наши планови се да ние земеме повеќе земја, со која повеќе би работеле и оствариле уште повеќе, бидејќи сето она што е, ќе би остане еден ден за нас. Добро, ако земат појачки земја, ако се интересираат да работат, со работа можат да постигнат многу добри успеси. Ето и во странство, на пример, јас бев толку време во Германија, работев, чинев. Ако работев нормални сати во месецот, немаше плата доволна. Ако работев привремено, прекувремено и во саботи плус работевме, наместо 180 сати работев 320 сати или 360, тогаш ќе дојдеше повеќе плата. А и тука, ако се работи повеќе, може да се добија. Ако не, не. На пример, ето и тука. Јас сега, мене ми е тешко, оптеретена сум и добици да одам како жена да пасам, и деца да чувам дома, и куќа, и да копам све, и тутун. Ама тоа јас не се страмам, оти ќе одам денеска со волојте, оти гној ќе фрлам, оти на тутун, овде, онде. Тоа мене, ако работам повеќе, ќе добијам нешто, ако не, помалце ќе имаме. Ја, вистина, колку жој ќе работи, толку ќе најде, па колку луѓе вели: „Германец има, Германец има.“ Ама не гледа јас на 9 навечер нох на штал кокошки рани, свине. Tja, имам малце мини фарм со свине, крави. Кони спрате држи јас малце кокошки на кафез, сега 400 парче има. После има сите машинери, две трактор, комбај, косачка, зади машине, прицкалица, косачка, цистерна. Имаме 7 хекта земја, ама за машинери малце, треба повеќе. Најубаво, за мој мисли, 12, 15 хекта. Ја, купиме нови трактор. Ама сега за нови трактор, амортизација дојде, ми треба повеќе земја. Ама од пред еден година не смеа, ако јас можи, не може јас земја да купи. Ама на еден земјоделец место, за мој мисли, треба 10, 10 за 15 хекта. Може и механизација се користи. Работи, ставаните ги имаат земено као за пример. Како многу вреден и изграде све тука, еве, како што гледате, куќа, фарма и со сестра ми добро живеат. Мајка ми ја догледа, погреб добар и направи све. До сега е све во ред и мислим и понатаму дека ќе биде. татко се зедовме со брачниот другар, сега, како да кажам и јаска. Добро си живееме, тој ми прифате моите родители, јас неговите, ми даа на гости секогаш летно време. Морам јас да си ги поштовам и самата волја така ме учи да ги поштовам. Како тој што ги поштова моите, така јаска неговите. И сега па ова лето сме со ниет да дојдат внуци негови, да дојди внука има, па сестра, други што си има пријатели. Колку што можеме сега као на село, ако му се допаѓа, нека дојдат други пат, пак, ако не, сега што да правиме. Па после ми тука по комшите, кај други, на фудбал пак оди тој внук му. Тука со селото сите го сакаа, овие фудбалерите што се. И сите го чекаа Јорген кој ќе дојди, вика, баш фино ќе ни биди, ќе го клаиме голман да ни биди. А после и со стрико Николе тука и други шо има во селото, со сите си живеиме до сега. Тие ќе дојдат кај нас на гости, ние кај нив. Ако јас нешто свикам по мажот ми, тој ќе рече: „Нека поседи, се напиеме некоја чаша ракија. Ќе работиш ти, жените зашто сте?“ Па за него е тоа фино, ти знаеш како еден човек кој ќе се диви, кој ќе не живее со никој, и таа живот не е таква добра живот. Ние живиме за фамилија, не? Ако јас имам фамилија, сакам за фамилија, за деца да живи, не 10 години работи Германија und жена за деца тука сам. Така не е живот за мене. Сами, се сами. До сега шо имаме стекнато се сами со четири раце, двата и детево малце поголемо, ама знаеш ученик колку може. Ако човек сака да работа, може на сите места, на цел свет, ама ако човек мрзи, ми е гајле, ја не може ништо. Со работа сегде може да се постигне.